Од понеделник, вакцинираните деца со три дози Дитапер ке бидат примени во градинките. Министерството за здравство и Државниот здравствен и санитарен инспекторат дадоа зелена светло на одлуката на Комисијата за заразни болести. Инспекторите досега извршиле стотина воредни инспекцијски надзори во градинките, а според состојбата на терен, утврдено е дека се почитува решението за забрана за прием на нецелосно или делумно имунизирани деца. Директорката на ДЗСИ не даде конкретен одговор на прашањето кој потврли во целата ситуација и зошто се дозволи години наназад да се провлекуваат невакцинирани деца во градинките. Ние имаме надлежност да ги повикуваме родителите на порамнување, тоа е постапка на порамнување или казнување. Едноставно, ако родителот не се сложи да го вакцинира своето дете. Засилени се и тие контроли, во смисла се повеќе и секојдневно ни стигаат списоци каде што се содржани деца кои што не примиле до сега ни една доза, така да тоа е во наша надлежност. Во меѓувреме расте бројот на заразени луѓе со пертусис. Големата кашлица е присутна и во училиштата. Во неколку школи учениците отсуствуваат од наставата, а во извештаите на децата ја пишува дијагнозата за магарешка кашлица. Според докторите и возрастните треба да бидат имунизирани со Дитапер вакцината. Вакцините се пристигнати и одма ке може да се аплицират кај луѓе кои имат потреба за таков вид на ревакцинација. Вакцината Дитапер се препорачува за сите родители кои планираат бебе или тоа да се направи веднаш штом ке се роди бебето. Имунизирани треба да бидат и возрастните лица кои работат со мали деца, посебно здравствените работници и вработините во установи за дневен престој на деца.